Општина Штип по втор пат годинава распишува јавен повик за доделување на спортски стипендии како директна поддршка на младите и талентирани спортисти од Штип. Стипендиите ќе бидат наменети за ученици спортисти кои активно се натпреваруваат во индивидуалните спортови и ученици спортисти кои се натпреваруваат во екипните спортови. Се стипендираат постигнатите спортски резултати на спортските индивидуални и екипни спортови за 2025 година, поточно постигнати резултати од 1.1. до 31.12.2025 година. Што предвидува правилникот? Правилникот предвидува, покрај постигнатите спортски резултати, 30% од бодовите кои се добиваат за доделување на стипендиите да бидат врз основа на постигнат успех во образованието. Со тоа, покрај спортските поттикнувања, го поттикнуваме и образованието. Имено, спортистот да биде и успешен во образованието. За колкав временски период ќе бидат исплатени стипендиите и во колку категории? Стипендиите ќе бидат поделени во пет категории и ќе бидат исплатени за 12 месеци. Огласот е објавен на 15 јуни 2026 година, трае 10 работни дена и ќе трае заклучно со 26 јуни 2026 година.